Ракометарките тргна во новата сезона. Иако во некомплетен состав, без шесте олимпики, ракометарките на Вардар ги почнаа подготовките за новата сезона. Првите неколку дена ќе се работи во Скопје, каде ќе се извршат потребните медицински тестирања, а потоа се заминува на подготовки во Словенија. Со екипата се и две од вкупно петте нови ракометарки, кои го засилија тимот. Словенката Тамара Мавсар и белорисинката Дијана Илина. Другите три, Камила Херем, Мајса Песоа и Александра Лакрабере, ќе се приклучат на крајот од месецот по завршувањето на Олимпијадата во Рио. Додека се тренира во Скопје, ќе имаме само еден заеднички утрински тренинг на 6 август со оние што ќе бидат на располагање на тренерот Индира Кастратович, пошто попладнето треба да се замине во Словенија, во Терме Зрече, каде ќе останеме до 18 август. Тоа е период кога ќе се полнат батериите за она што ќе ни предстои сезонава. Од 18 август, експедицијата се сели во Словенија, каде ќе настапиме на 13-тиот традиционален меѓународен турнир Винко Кандија. Таму покрај доматинот екипата на Крим Меркатор, потврдени се и уште екипите на Подравка Вегета и Хипо. Во Скопје се враќаме на 21 август, пошто ќе продолжат подготовките за почетокот на новата сезона во Лигата на шампионите.